С големувањето на минималната плата не го зголеми производството како што се очекуваше и како што беше најавувано. Од текстилниот и чевларскиот сектор потврдуваа дека ефектите се спорадични и речиси неприметливи. Во никој случај не е зголемена и не може да се зголеми со покачување на минимална плата. Значи, со покачување на минимална плата само проблеми у фирма се зголемуваат. Бидејќи ние не сме како државните органи кои што покачија плата само на едни работници. Ние мораме да покачиме плата на сите работници. Може би минимално, но не онака како што мислеат синдикатот кој го предлага законот за покачување на минималната плата, затоа што по моје длабоко верување продуктивност на работници многу повеќе зависи од техничките услови на работното место, обезбедувањето на автоматизација и така натаму, отколку на мотивираноста на работникот. Проблемот со работниот менталитет и слабата продуктивност ги коментираше и министерот за финансии Фатмир Бесими, кој во колумна објасни. Постојаното инсистирање на поголеми плати и нивното зголемување без реално покритие, низголемено производство води во уште поголеми проблеми и инфлација, што кај не се реално да се случи бидејќи нашите работници во споредба со европските се двојно понепродуктивни, напиша Бесими. Ова земјата ја става на листата на неконкурентни за инвестирање и лон со работка, бидејќи не само многу азиски, туку со големата продуктивност и земја од Европската Унија за нарачителите се далеку поисплатливи. Не само што се скапи од една страна што нема доволен број на работници, од друга страна веќе не сме конкурентни ние како гранка, не сме конкурентни на странските добавувачи, бидејќи сме им скапи веќе за работа. Па мислам дека во трудоинтензивните дејности, оние дејности со најмалку додадена вредност, како што е текстилот, кожарството, дрвната индустрија и така натаму, а ние веќе стануваме прескапи за европските пазари и најверојатно дека со тоа полека ќе се намалува бројот на вработени во овие сектори во идниот период. За споредба, минималните плати во нашето обкружување се следни: Македонија 300, Србија 300, Бугарија 330, Босна и Херцеговина 277, Албанија 236 и Црнагора 450 евра.